За 10 па и повеќе проценти биле поскапени делот од производите по големите маркети, се пожалија граѓаните пред камерата на Алфа. Велат во ваква ситуација каде владее страф и кога се создаваат редици пред маркетите, државата мора да направи нешто за да ги заштити граѓаните и да не дозволи трговците од ракав да ги креваат цените. 50% има на сите производи. Поскапување? Да. Второ и затварање на врати. Каса една уместо работа три. Ова е катастрофа невидена. Мислам дека се малце на повисоко ниво. Во главном овие што се барани. Брашно. Актуелните сегашните. Се актуелните, да, да. Зошто е поскапувањето според вас ради ситуацијата? Поварувачката, поголема поскапувањето е нормална работа, така да се што повеќе ние трчаме внатре, тие цените ги дигаат горе. Како добро, на овакви ситуации како добро. Катастрофа, ако тако, така биде. Нервозата на граѓаните знае да излезе и од контрола, кога подолго време се чека ред пред дуќаните. Ајде, втора каса, почвате трета! Шо е работата со вас? Абе, дешко, шо е са работата? Шо си сила, ни таме, не се сила, бе, што? Работам ја, не те пушти. Не те пушти. Кој си ти да не ме пушти? Ја сум тука, ја сум на работа. Ја сум. Шо ако ти си на работа? Не те пуштам, бе, што сакаш? Шо бе да ме пушти? Не те пуштам, бе. Она што дополнително загрижува е што ваквата состојба е во услови кога низ маркетите се продаваат стоки од залихите во магазините. Од тука и потребата од засилена контрола за да нема злоупотреби и нереално качување на цените. Алфа праша во Министерството за финансии дали планира да интервенира слично како хрватски или српските власти кои ги замрзнаат цените на дел од производите. Одговорот е дека се уште се разгледуваат опциите и интензивно работеле за одговор на предизвикот. Економскиот тим на владата е во постојана комуникација и координација со стопанските комори за сите барања кои ги имаат. Заеднички се работи за создавање на нови мерки, не се брза со нивна имплементација, да не се паушални, туку да дадат ефекти. Во моментов економскиот тим работи на цел сет на мерки кои што ќе бидат соопштени утре или најдоцна до среда. Но не само во маркетите, периодов повеќе граѓани реагира и за производите кои се продаваат во аптеките. Заштитните маски биле најмногу на удар. Нив се уште ги има во продажба, но проблемот е што се продаваат по неколку пати по висока цена.